Каква е моменталната состојба со откупот на бостанот? Има ли откуп, која е цената, колку сето тоа ви одговара на вас и ќе има ли можност да се предаде целото производство? И сами гледате позади ситуацијата. Може и временските услови од големи температури и откупот беше слаб од почетокот. А иначе цената 3 динара моментално, 3, 2,5, и на Кванташки има и 2 динара. Под горските села нема и откуп, Кулешино, Борисово, Мокриево. Моментално се наоѓаме во атаро на село Зубово. Значи, откупот ограничен. Не е како лани се товареше многу повеќе. Цената беше, моментално тие времена беше 6, 6,5 до 7 динара, а сега е катастрофално. 3, 2,5. И народот, не знам, тешка ситуација да важно. Решение според вас? Решение, гледам оти владата нешто обеќа, дали ќе биде исполнено и как ќе го исполнат, не знам. 2 динара, фактички слушам дека зборуваат од трети, ми позади трети, втори, први, има многу луѓе дадено количини на 4 динара, значи тие нема да земат ништо. Плюс на овие количини што се позади, што не ја откупува, дали ќе се платат, тоа тешка работа. Има ли многу кое што е останато по нивите? Многу има. И само може да се видат. Па, ја, може да се гледа, ние сме тука на дел од полето што снима, моментално и видехте ситуацијата, многу лубеници останаа по полето. Откуп ограничен, во Зубово работат добро два-три пункта, али тие не задоволјат капацитетот. По колку во просек дневно се откупува, а колку имате вие можност да понудите производство? И дневно во Зубово се откупуваат околу, колку што знам, излеват околу три камиона, 4 до 5 камиона максимум. Максимум 100 тона. Максимум 100 тона. А идат и од други села, не се само зубовчани. И луѓето има, ја и вчера бостанот стоеше, денеска го дават, по ден-два дома го чуват. Значи, се на се ситуацијата. А колку ли се количините кои што вие на дневна основа може да ги понудите? А, колку? Не може тоа да се одговори. На тоа питање, нон-стоп си врта, ето, остана си и бостанот. Луѓето не можеа да го Не се откупува тај веќе. Сонцето го, ето, да, го изгоре, стварно. И жолт не ти го ни земат веќе. Значи, каква е состојбата со откупот, има ли проблеми, зошто не сте задоволни? Состојбата е драматична. Значи, откуп има, тај откуп не може да ни задоволи. Да ја зема робата што има. За задоволство никако. За владата не може да кажеме 2 динара. 2 динара лесно тај што ќе го предава бостанот. Ама тај што е во нивите. Тоа е проблем. 2 динара се дава на кантар на блешка. А тука нема кантар, кој ќе го купи? Нема кој. Решение, што е според вас? Решение. Решение и народот веќе нема да Народот си нема да сади. И едноставно да се садат така. Народот задолжен. Не се се. Как ќе ја извадат годината, не се знае. Решение нема. На таа тук што е решение, све да дојде некој да обештетува. А како ќе се обештете? Не.